Од оваа учебна година Министерството за образование на Република Македонија и Бирото за развој на образованието започнаа со реализација на проектот Заедничка грижа за правилно насочување на учениците. Проектот има за цел да се зајакне врската родител-ученик-наставник, преку која ќе се возможи јакнење на воспитната компонента во воспитно-образовниот процес во основното образование. Директорот на Основното училиште Малина Попиванова Ивица Цимбалевик во денешниот разговор ги истакна досега спроведените активности кои се дел од овој проект во ова основно училиште. Родител имаше предавање од делот на сообраќајната култура, каде што после фидбекот на родителот кој е вработен во полицијската станица Кочени, сакам да кажам на кратко дека тоа предавањето беше дел од овој проект и го оценуваме многу успешно. Понатаму дел од реализација на проектот е во моментот се изготвува акционен план од прво до пето одделение во соработка со родителите кои активно ќе земат учество, изработка на предмети кои потоа крајот на овој месец, односно на оваа календарска година, по повод на годишните празници, исто го организираме традиционалниот пазар на можности. Понатаму, во делот на проектот, исто реализираме акцијата на предлогот на ученичката заедница за донација на родителите за подобрување на инфраструктурата во училиштето, односно врзување директно за учениците. Имаме реализирано три точки од проектот, а пролета ќе реализираме уште неколку. Го поддржуваме овој проект. За активноста која треба да се спроведе во текот на оваа учебна година, а тоа е дружење за време на викендите на наставниците, учениците и родителите, еве што вели Цимбалевик. Во принцип тоа би било индивидуално оделенскиот наставник со учениците. Тоа би го јас поел со некоја екоакција или организација на излет, например, ама да го организираме во рамки во целото училиште во еден ден, мислам дека дел од родителите кои покажуваат огромен интерес, кои исто и се членови на Советот на родители, даваат голем допринес во секојдневното функционирање на училиштето, може би тој баш ден нема да бидат во можности за организација на еден ден на таква активност, потребно е на малце поголема анализа, дали се родителите слободни, кога се слободни, кој ден, колку време може да одвојат, но мислам дека со ангажирањето на наставниот кадар, односно оделенските наставници, и таква активност воопшто не е проблем да реализира. Инаку тој смета дека се на се овој проект ќе допринесе по квалитетна настава за учениците од основните училишта и подобро запознавање на родителите со секојдневните активности. Информацијата на родителите за целокупните случувања во училиштето секогаш ќе допринесе за подобрување на целокупната работа на училиштето, односно родителот ќе биде секојдневно информиран, односно вклучен во целиот процес овој што се одвива во училиштето, а тоа нормално дека е многу позитивно. И во останатите основни училишта се спроведува овој проект со што се организираат активности како едукативни предавања, организирање на литературно читање, еколошки ден, организирање на заеднички приредби и така натаму.